чека, че е мехтавица. И така му да пресеш. И овраз е поле. Овде си нежен како роб. И чека, че е мехтавица. И така му да пресеш. И овраз е поле. Овде си нежен како роб. И чека, че е мехтавица. И така му да пресеш. И овраз е поле. Овде си нежен како роб. И чека, че е мехтавица. И така му да пресеш. И овраз е поле. Овде си нежен како роб. Ти чека, че е мехтавица, и от сега му да пресеш. И овраз е поле. Овде си нежен како роб. Морам да пресеш. Долго не ги. Дали мо, за бачка не ги дим. Ну-ка, здесь есть шикарик, шум, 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 шум и мир. Чё, надо?